Државната изборна комисија. Незаконски одлуки со цел изигрување на изборната волја на народот. Работата на Државната изборна комисија се претвори во пародија. Имаме информации за вмешување на некои странски претставници со цел вршење влијание на некои од членовите на Државната изборна комисија, а во правец на постизборен инженеринг и фалсификување на изборната волја на граѓаните на Република Македонија. Некои од независните претставници на Државната изборна комисија не се независни. Незаконските одлуки на Државната изборна комисија може да ги коригира Управниот суд. Повикуваме да не се врши никаков притисок на Управниот суд од никого. Доколку и Управниот суд подлегне на влијанијата од страна и ги потврди незаконските одлуки на ДИК, и со тоа се одзеде победата на ВМРО-ДПМНЕ и се фалсификува слободно изразената волја на граѓаните на Македонија, ВМРО-ДПМНЕ објавува дека нема да учествува во прегласувањето и нема да ги признае резултатите од тоа. А полицираниот криминалец нема да дозволиме да формира влада со фалсификувана на граѓаните на ВМРО-ДПМНЕ нема да дозволи функционирање на институции со фалсификувана волја на граѓаните и функционирање на институции кои го немаат легитимитетот на граѓаните на Република Македонија. Второ, државата мора суверено да ги носи одлуките. Некои амбасадори, некои амбасадори почнаа премногу да се мешаат во внатрешната политика на земјата. Тоа мора да запре. Остануваме отворени за комуникација со сите амбасадори и претставници на други држави, но некои амбасадори кои почнаа премногу да се мешаат во нашата внатрешна политика, мора да престанат да го прават тоа. Persona non grata! Persona non grata! ВМРО-ДПМНЕ нема да дозволи понатамошно мешање на амбасадори во внатрешно политичките и бараме да останат во рамките на своите мандати и овластувања како дипломати. ВМРО-ДПМНЕ го напушта форматот на состаноци и преговори со други политички партии во кои учествуваат амбасадори, странски посредници или претставници на други држави, а на кои се преговара или се носат одлуки за кои во секоја држава одлучуваат претставниците избрани од народот. Трето, ВМРО-ДПМНЕ во иднина нема да прифаќа нестандардни или хибридни решенија во било кој сектор, доколку истите ги нема во другите земји членки на Европската Унија. Четврто, ВМРО-ДПМНЕ нема да прифати и нема да дозволи кантонизација и редефинирање на државата. Под било какви услови и под било какви околности. Пето, ќе се бориме за десоросоизација на Република Македонија и јакнење на независен граѓански сектор, кој нема да биде под ничија контрола. Ќе се пристапи кон регулирање на областа на финансирање на фондациите и невладините организации по текот на најнапредните демократии во светот. Никола! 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 ВМРО-ДПМНЕ се снима, и историски, се снима секој што треба. И во сегашноста, и во иднина, била и ќе биде прозападно ориентирана партија. Нашата ориентација е членство во НАТО и Европската Унија и стратешко пријателство со САД. Претходниот беше Темелна вредност на НАТО, Европската Унија и Соединетите Американски Држави е демократијата. И овој проглас е проглас за заштита на демократијата во Република Македонија.